Оние што подолго време го следат каналот Татончо, ја знаат мојата намера да напишам книга во која ќе ги систематизирам и синтетизирам темите, ставовите и сознанието до кои сум дошол на ова виртуелно патување. Поединечните теми се многу, но ми се чини дека лајт мотив на она што е главна тема на овој канал е дека ние, обичните луѓе, сме робови на еден универзален, а сепак невидлив систем. Компонентите на тој систем ги гледаме низ политиката, низ економијата, низ културата и религијата. Нема да набројувам понатаму зашто списокот е предолг. На овој канал веќе постојат редица видеа кои директно или индиректно го илустрираат тоа. Поаѓајќи од нив, започнувам серија на видеа кои со својата текстуална содржина всушност ќе бидат поединечните поглавја на ветената книга. Предпоставувам дека секој малку свесен човек барем еднаш се има соочено со мистеријата на постоењето, со дилемата дали сме само чиста материјалност создадена од игра на случајно синтетизирање белковини или пак постои интелигентна креативна сила која стои зад смислата на сето постоење. Одреден вид на интелигентен дизајн. Бидејќи јас потекнувам од религиозно православно семејство, уште во детството се соочував од една страна со видливиот материјален свет во кој ништо не беше онака како што јас посакував да биде, и советувањата на религијата за еден Бог кој се грижи за се и дека е доволна нашата вера за да ни искупи од страдањето кое овде на овој материјален план е неминовно. Слободата да можам сам да донесувам заклучоци поврзани со овие дилеми ме терале да осцилирам меѓу верник и атеист. Незабавна е секако меѓу фазата на збунетост, во која се препуштаме на стихијата, бркајќи пари, кариера, успех. Оваа фаза обично завршува со настан или настани кои едноставно не ставаат пред белиот зид на кој се поставени точките, или ако сакате настаните, чисто поврзување со црвен конец почнува да ни одоловува големата слика. Ова баш како во криминалистичките филмови во кои главниот јунак почнува да го одгатнува случајот. Трансхуманизмот во последниве години станува многу актуелен, иако не е нов филозофско-технолошки правец. Години во кои најмногу почнува да излегува на површина трансхуманистичката идеја се секако годините меѓу финансиската криза од 2008 година и пандемијата од 2020 година. Светот почна да се менува на еден брз начин и често не ни можевме да ги забележиме промените, а со време истите тие промени стануваа застарени, па потребата од нова промена стана константна. Очигледно, постулатите од минатото веќе не можеа да го понесат товарот на новото време. Економијата пука по шавови. Брзината со која одредени работни места стануваат непотребни е толкова што создавањето нови не може да ја компензира економската, но и социјалната штета од губењето на првите. Она што е очигледно е дека ние како генерација живееме во интересно време, како по онаа кинеска клетва, така што сакале ние или не, мораме да ги побараме одговорите на прашањата и дилемите што ова интересно време ни ги наметнува. Да почнеме од природата на реалност. Кулминацијата на процесот на зголемена свест за мене лично беше пандемиската или пландемиската 2020 година. Лајтмотивот на оваа година и на настаните со кои беше исполнета е кинеската клетва да живееш во интересно време. Во тоа интересно време за мене 2020 година е централна, зашто пред неа редица синхроницитети ме водеа во истражување на теми и подрачја кои порано едноставно ги одминував, а по неа, само заради тие истражувања на дополнити со реалните животни искуства, почнав да откривам одреден шаблон на повторување кој укажуваше на позадински интелигентен дизајн кој ги обликува настаните од нашата реалност. Голем настан кој го посведочивме не така одамна беше финансиската криза 2008 година. Настан кој многумина го нарекува големата депресија на нашето време, алудирајќи на големата депресија од 1929 година. Поврзан со тој настан, а и со целокупната слика на времето што го живеевме во раните 2000-ти години, беше секако матерскиот комплотистички документарец Zeitgeist. Него го добив како сугестија за гледање од пријател кој во тоа време неколку години живееше во Америка.
Значи доаѓаше од светот кој тогаш верувавме дека е единствениот преостанат во здрава кондиција и свет на кој требаше само да се угледуваме. Тој свет не само што не беше здрав, не само што немаше ништо на кој би требало да се угледуваме, тој свет го започнуваше своето епохално рушење. Со други зборови, ние како генерација, освен што имаме привилегијата да живееме во 2 милениуми, ја имаме и привилегијата да ја сведочиме пропаста на една империја. Живеењето во интересно време, според древната кинеска поговорка, е проклетство, кој многу пати во тешките моменти на искушение поврзани со сите работи кои ги наметнува новото време, стануваат и очигледни и тешки за носење на плеките. Но истовремено, многу често доаѓа сознанието дека живеењето во ова време е привилегија, затоа што на нас како генерација е оставено градењето на светот на иднината. Многу често, во различни околности, дали на работа, дали некаде во редица пред шалтер, во секојдневни ситуации, често забележуваме дека системот кој е воспоставен во светот во кој живееме, како да е поставен само да не угнетува и да не држи во некаков ред. Не баре сме диви животни за скротување. Подлабокото размислување на темата води кон уште по-поразителни заклучоци, а најстрашниот и најпоразителниот заклучок е дека сета запишана историја е всушност историја на еден универзален систем. Тој систем е робовладетелство. Она што ние го восприемаме како промена и унапредување е само промена во техничко-технолошкиот начин на кој тој систем се спроведува, додека неговата суштина останува иста. Впрочем, прангите од синџири само се заменети со дигитални и фискални пранги. Најголем број од луѓето на планетава доаѓаат и заминуваат од овој свет во состојба која најлесно можеме да ја опишеме како свесно спиење. Се раѓаат и со растењето ги учат правилата на физичкиот свет, познати како природни закони, и правилата на општеството, познати како државни закони и социјални норми. Постои цел еден систем низ кој поминуваме. Тој систем подразбира образование, наука, економија, култура, медиуми и така натаму. Навистина, поминувањето низ тој систем на сите нас ни се чини дека од табула раза стануваме свесни луѓе, способни за соочување со предизвиците на животот. На овој материјалистички концепт се спротивставува духовниот концепт, при што се смета дека децата се раѓаат совршени. Тие природно имаат допир со една виша реалност, ако сакате, уште се во допир со светот од каде се дојдени, и како такви се некомпатибилни со цивилизираниот свет во кој се раѓаат. Родителите се само првите возрастни примероци на видот Homo sapiens, кои веќе го имаат поминато програмот за адаптација со кој еден нов живот доаѓа во допир. Дури подоцна сето општество доаѓа во процесот на прилагодување, преку претходно споменатите процеси на образование и се друго што следи. Идеалниот човечки примерок го одживува животот меѓу работа, социјални норми и сетилни уживања и никогаш не успева да се запраша за природата на реалност. Тоа веројатно заради тоа што нашата реалност наликува на видеоигра, во која секој од своја гледна точка е протагонистот кој постојано мора да поминува нови и нови нивоа од самата игра, без притоа да се има воопшто свест за космичкиот програмер кој не има ставено во таа игра. Ова сознание станува уште позасилено ако ги земеме во предвид сознанијата што ни доаѓаат од дисциплини на физиката како што е string theory, каде што се вели дека се во универзумот е вибрација. Овој наш материјален свет е само една фреквенција на таа вибрација кој ние го познаваме како спектар на видлива светлина, на кој се калибрирани нашите 5 сетила. Со оглед дека распонот на овие фреквенции е само мал дел од целокупниот електромагнетен спектар, чувството дека сме во соодветен виртуелен затвор се засилува. Елон Маск е тој кој сака во јавноста да изнесува идеи кои се неортодоксни и за кои е потребно многу отворен ум и фантазија за да се сватат, а уште повеќе да им се даде реално значење. Таква идеја е идејата дека ние живееме во свет кој е налик на видеоигра, додека креаторот на таа видеоигра е своевиден космички програмер. Овде доаѓаме до моментот кој кај одредени луѓе се случува, а тој момент е моменталното избликнување на сознанието дека не сме сами и дека овој свет нема смисла онаков каков што е.
Дали сме само тело кое е свесно, или пак сме отелотворена душа, е вечната дилема во дихотомијата наука-религија. Сепак, насреде постои нешто кое обединува и ја поништува дихотомијата. Тоа не е нити наука, нити религија. Најблискиот поим со кој можеме да го објасниме е духовност. Оваа духовност не зависи од различните религиозни системи кои многу често се исклучуваат еден со друг. Не зависи од ограниченото научно знаење и познавање на материјалната реалност. Верувам, универзалниот поредок не зависи од ништо субјективно. Во минатото разни групи се нарекуваа агностички, или пак подоцнежната историја им го има придадено тој епитет. Катарите наводно за себе го употребувале терминот добри христијани. За богомилите имаме многу малку или речиси ништо како конкретни податоци. Есените биле најтајновитата и најмистериозната група во Галилеја, односно Јудеја, и се претпоставува дека нејзин припадник бил и историскиот Иешуа бен Јозеф. А во групата на гностици, односно посветеници на знаењето, се бројуваат и луѓето посветени на создавањето и одржувањето на Александриската библиотека. Оно што е најспецифично за гностиците е нивниот дуалистички светоглед. Според нив, Бог е универзалниот творец на универзумот, но само во духовна, нематеријална смисла, додека неговиот ривал, Богот Демиург, го создава материјалниот свет како имитација на оригиналната Божја креација, односно како згусната материјална варијација на тема. Овој концепт периодов од неколку години постојано ми се навраќаше како лајтмотив. Често го слушав кај Девид Айк, додека Крешимир Мишак дури вели дека можеби трансхуманистичката цел веќе еднаш е остварена преку делувањето на материјалистичкиот Бог Демиург, односно има создадено совршена материјална имитација на реалноста и постоењето. Убаво е да се има во предвид што кажале умни глави пред нас, но ако не донесеме собствен заклучок, влегуваме во таа стапица да се однесуваме како демиурзи кои само имитираат. Мојот интуитивен заклучок дојде по долго медитирање на темата. Како тоа, материјалниот свет е само имитација на духовниот? Се запрашав, зошто една семоќна творечка сила да застане пред густината на материјалниот свет и креацијата овде да ја препушти на еден имитатор кој само способен да создава комбинации од веќе видени образци. За ова си го применив научниот метод на наблюдување. Си реков, ајде да отидам во планина, во недопрен амбиент и да погледнам што има таму. Таму, а и во било кој недопрен амбиент на природата, гледаме дека процесите на создавање и умирање се испреплетени во совршена симбиоза. Гледаме постоење на жив свет, растителен и животински совршено прилагоден на климатските услови на поднебјето. Едноставно, во природата гледаме совршенство и јас храбро велам дека во природата ја гледаме творечката рака на Создателот. Та творечка рака не ни пружа можност за логичко разбирање на креацијата, освен ако не ја погледнеме како дело на еден врховен и врвен уметник. Во уметноста постоењето е единствено оправдано заради убавината на постоењето. Природата е едноставно совршена. Дали ова значи дека гностиците грешеа? Ни случајно. Гностиците само ни укажаа дека имитацијата се случува на материјалното ниво, на овој свет кој што го поимаме со 5 сетила. А таа имитација ние ја знаеме под името цивилизација. Во таа цивилизација ние луѓето сме централен елемент. Животни кои по ништо не се супериорни на останатиот животински свет, а сепак на чуден начин сме на врвот на она што се нарекува синџир на исхрана. За оваа супериорност и незиното потекло ќе зборуваме подоцна. Таа супериорност се должи пред се на неверојатните интелектуални способности невидени за ниедна животинска раса и специфичната анатомија која ни овозможува користење на јазик како средство за комуникација и користење на алати како продолжение на нашето тело. Во ова сме единствени, ниедно друго животно не е како нас. Од друга страна сме зависни од вештачки живеалишта и вештачки покривачи на телото наречени облека. И тука
веќе почнува да се надзира делото на веќе споменатиот Демиург. Дали нашата анатомија е резултат на еволуција или е само генетска интервенција за подобрување на одредени одлики? Јас силно ја застапувам вторава теза. Неприлагодени на ниеден амбиент, ние сме во состојба да го прилагодиме било кој амбиент за нас. Оградувајќи го просторот, создадовме градови како основа на нашата цивилизација, а градовите станаа можни само благодарение на процесот наречен појоделство, односно одгледување на растителната храна на едно место и сточарство, одгледување на животинската храна на едно место. Ние имаме потреба од медицина заради нашите болести стекнати од кој знае каде. Нашето појоделство има потреба од пестициди и ѓубрива, додека нашите домашни животни од ветеринарство. Како што во природата нема слични на нас, така и овие припитомени животни и растенија се различни од дивата флора и фауна. Токму овде, во овие варијации на тема, почнувајќи од нас самите па натаму, се оно што го нарекуваме вештачко е дело на овој бог или богови демиурзи. Живееме во една форма на сенсоријален затвор. Тоа е таа ограниченост на светот на петте сетила. Лево од овој затвор ја имаме духовната слобода која може да се искуси преку телепатија, јасновидност, телекинеза, астрални патувања, луцидно сонување и така натаму. Дека десно ја имаме трансхуманистичката виртуелна реалност, која материјалниот затвор на петте сетила го стеснува и го претвора во дигитален. Пред известно време присуствував на еден тет настан, на кој тема беше младите и иднината. Не беше изненадување кога и оваа евергрин тема беше употребена за промоција на идеи како климатски промени и нови технологии. Сепак, за мене највпечатлив беше говорот на професорот по телекомуникации на Универзитетот во Болоња Роберто Вердоне, од чието излагање имате линк во описот на ова видео. Подготвувајќи се за својот настап, професорот Вердоне ги запрашал своите студенти како ја замислуваат технологијата на иднината. И покрај сите досетливи одговори за конкретни технологии, сепак вниманието на професорот го привлекло еден филозофски одговор. Еден студент едноставно одговорил дека не знае каква ќе биде технологијата на иднината, но знаел дека со сигурност тоа ќе биде технологија која тој ќе сака да ја поседува и користи. Точно. Многу точно. Понатаму, професорот продолжи и објасни дека во периодот на пандемијата свативме дека многу зависиме од технологијата која пренесува текст, слика и звук. Технологиите на иднината се развиваат да ги доловат преостанатите сетила, вкус, допир и мирис. Комплетна виртуелна реалност во свет кој ќе биде дигитална копија на физичкиот, кој поетски го нарекуваме метаверзот. Овде доаѓаме до мојот заклучок дека аналогниот затвор на петте сетила се претвора во дигитален. Филмот Матрикс е само една од многуте можни интерпретации на оваа дистописка идеја. Демиургот во оваа смисла е креаторот на сите вештачки имитации на природата, а тоа е малтене сиот видлив и нам познат свет. Популарната култура е преполна со дела кои ни се подсмеваат со нивната луцидна представа за природата на реалноста. Веќе го споменав Матрикс, а рамо до рамо со него стои Трумановото шоу. Делата на Орвел и Хаксли во литературата, додека во музиката за мене највпечатлив пример е албумот на Pink Floyd The Wall, во кој најдобро излегува на површина дистописката поетика на Роджер Вотерс. Дали овој концепт на бог Демиург нужно мора да има злобна компонента во себе? Не. Во сите оние митолошки представи во кои се зборува за почетоците на човештвото, секаде имаме бог или богови творци кои се заслужни за постоењето на човечката раса. И што е уште побитно, секаде се гледа себе вложувањето на овие богови во креацијата на луѓето. Ова себе вложување значи давање нивна генетика. Замислете се себе си онакви какви што сте, со сите доблести и мани, и замислете дека наместо вообичаениот животен век за нас луѓето, дека имаме живот кој се растега на илјадници години. Само замислете. Тоа би значило животно искуство кое овозможува акумулација на знаења
кои ние не можеме ни да си ги представиме. Оние што би живеело толку долго, за нас смртниците што живееме помалку од 100 години, се едноставно богови, зар не? Постоењето на вакви хајландери, односно долговечни битија, се запишани во два важни документи: Сумерската листа на кралеви и Торинската листа на кралеви. Додека предпотопните старозаветни патриарси се пример за постоењето на хибридни раси. И за едните и за другите ќе се навратиме детално во текот на оваа книга. Ваквите богови се само имитатори, свесни за својата материјалност и, ако сакате, за својата смртност, но во однос на нас се супериорни, на начин на кој ние сме супериорни кон нашите домашни миленици, пример кучињата. Нивното постоење е посведочено на многу начини, само што ние се обидуваме да си дадеме рационално објаснување на оно што во овој систем во кој сме заглавени делува како фантазија. Постоењето на демиурзите како поттикнувачи на цивилизациите е присутно во сите митолошки и религиски системи. Тие системи раскажуваат историја стара стотици илјади години, ако не и повеќе. А оно што го имаме како официјална временска линија за нашата цивилизација е само одредница за мерењето на времето од последниот голем катастрофичен настан до денес. Тој настан е секако големиот потоп. Големиот потоп представува катастрофален крај на цивилизацијата, по кој и што да има преживеано, речи си сигурно има преживеано без претходно достапната технологија, а сепак со сеќавањата за неа. Последниве неколку илјади години, околу 7 грубо сметајки, беа потребни да цивилизацијата од камено доба се издигне до она што сме денес. Денес, со сета расположива технологија би можеле сите да живееме во изобилие, додека машините би работеле за нас, обезбедувајќи ни го тоа изобилие. А сепак, реалноста на човештвото како да станува се потесна и потесна. Она што се нарекува вештачка интелигенција е чуден обид да се имитира оној природен или, ако сакате, божји дар на човечката раса за креативност. Така наречената вештачка интелигенција не е интелигенција воопшто, зашто ја нема способноста да креира нови и невидени работи со едноставното применување на нематеријалното креативно мислење и создавање од ништо. За нејзина жал, само човекот е способен за тоа. Упорното создавање на алгоритми кои имитираат интелигенција, како што демиурзите имитираат креација, е само доказ дека нивното владение со овој материјален свет, узурпирано или не, и ден денешен е во функција. Јас сум Тацунчо, драги пријатели, за сега, секој добро.